Бројот на граѓани од општина Кочани кои излегоа да гласаат на референдумот викендов е за неколку проценти понизок од просекот на државно ниво, што изнесува 34,7%. Од вкупно запишаните 32.998 гласачи во избирачкиот список за Кочани, на 63 избирачки места излегле 9541 граѓанин, што изнесува 28,94%. При тоа, со за на референдумското прашање се изјасниле 8788 граѓани, што е 84,4% од оние што гласале. Против пак биле 1122, односно 10,7% од гласачите. Според резултатите што ги објави Државната изборна комисија, во општина Виница на референдумот излегле да гласаат 4063 гласачи од вкупно запишаните 17.143. Тоа значи дека гласачкото право го оствариле 23,7% граѓани. При тоа, 3629, односно 85,2% од нив гласале за, додека 375, односно 8,8%, биле против референдумското прашање. Во општина Чешиново Облешево пак на гласање излегле 1422 граѓани, од вкупно запишаните 5569 со право на глас, односно 25,5%. Од нив 1297, или 80,7%, гласале позитивно, додека против биле 213 гласачи. Најмала излезност во микрорегионот на референдумот имало во општина Зрновци. Таму, од запишаните 2560, на четирите избирачки места излегле 502 граѓани. При тоа за гласале 439, а против 62 гласачи. Со оглед што во текот на денот сѐ уште не беа процесуирани сите избирачки места на ниво на Македонија, Државната изборна комисија немаше податоци за бројот на неважички гласачки ливчиња, што објективно не можат битно да влијаат врз крајниот резултат од гласањето.